многу фирми викаат, па овие Gen Z, или претходно беше за Millennials, па сега се Gen Z. А и тие беа кенкави, ама не. Тие се кенкави, вакви, такви, не сакаат да работат, не примаат задачи, пукаат брзо под притисок и се тоа. Ќе те вратам на тоа време. 90-тите имаше гладни луѓе и стапката на невработеност беше 30%. И во наше време 33 едно време. Да, беше. И во наше време, во тоа наше време, пошто ја и ти сме генерација, во тоа наше време, за да најдеш работа, значи да веќе не си гладен. Да имаш 50 денари или 100 денари вечерта да искочиш у град, да испиеш едно пиво, ако испиеш две пива, ти си богат. Добра работа. Да. Денес младите не се гладни. Од негде во Македонија, зборам 2007 и 8, од Икс причини се смали тој гап на сиромаштија, не дека не постои, Постои. Меѓутоа се смали, се редуцираше, се оптимизираше, бројот на вработени порасна. Не зборам дека е одржливо све ова, меѓутоа е така како што е. И де факто младите, вклучително и нашите деца, не се гладни на начин на кој што сме биле ние гладни. Тоа е едната димензија. Втората димензија е опции.